Афирмација на ликовната уметност и доближување на уметноста до младите таленти се главни цели на Фестивалот на уметноста Ликовна визија, организирана од Ликовната академија при УГД. Така да ќе се обидеме на некој начин да влијаеме и да допринесеме за ликовниот живот во Штип и секако овој академски контекст, значи, да го претставиме и на нашите средни школи, со што мислам дека ќе се покрене на едно поинакво ниво во однос на што значи ликовната уметност и во самиот град. Што сѐ опфаќа фестивалот? Еве, денес ќе имаме прилика да погледнеме еден мастер-клас на професор од Србија, од Ликовната академија од Ниш, Мирослав Живковиќ, кој што ќе одржи час. Утре имаме уште еден час со Ангел Коруновски, академски сликар, и потоа следат две изложби. Професорот Мирослав Живковиќ има за цел пред учениците и студентите да го прикаже својот начин на сликање. Ова, ideja je da kroz moje stvaralaštvo, kroz ono što ja radim, na neki način približim tu vrstu slikarstva studentima i đacima koji će učestvovati na ovoj radionici. Учесниците оптимисти веруваат дека ќе научат нови вештини кои во кариерата ќе им значат многу. Ова за мене претставува нови можности да научиме нешто повеќе во областа на уметноста, креативност. А оваа ликовна работилница претставува сознавање на повеќе можности во областа на креативност. Пред сѐ да научиме нови вештини, нови работи во оваа област, запознавање на други искуства со професорот од Србија. Тие од професорот Живковиќ добија и посебен совет. Da razmišljaju puno i da puno rade, a sve ostalo dođe. Mora da se razmišlja, a i mora mnogo da se radi.